Ние сме во Универзитетот во Штип да поразговараме со студентите, односно младите, колку тие се вклучени организирано во тоа што значи евроатлантски интеграција, односно членство во НАТО. Затоа што нашите истражувања кои се направени преку Евроатлантскиот совет покажуваат дека како организирани студентите, односно младите, помалку учествуваат во тоа што значи придонесување за евроатлантските интеграција, а во другата страна добиваме бројки, односно проценти кои се про НАТО над 70%. Меѓутоа, преку 80% не се организирани студентите, односно младите, во тоа што значи евроатлантски интеграции. Така што ова истражување ни покажува дека ние треба да разговараме повеќе со студентите, се разбира интерактивно со тоа што и тие да учествуваат и да се запознаат малку повеќе со вредностите на НАТО организацијата, односно евроатлантските интеграции, а во исто време да бидат непосредни, односно активни чинители во тоа што значи евроатлантски интеграции. Што тоа значи? Дека поминува времето на конформизам и на декларации, односно декларативно поставување кон тоа што значи членство во НАТО, мора да се работи конкретно, така што сите младински организации, студентски организации, дури и младински организации во рамките на политичките партии треба организирано да расправат и да отварат теми што се однесуваат за НАТО и Европска Унија и секогаш да направат нешто повеќе во тоа што значи споделување на вредностите која би биле како членка во НАТО, односно во Европска Унија. Што мислите дека се должи на учеството на младите во овој процес? Јас мислам дека овие последниве години многу малку се разговараше конкретно за тоа кои се тие вредности со членството во НАТО, односно и во Европската Унија, и единствено почесто и повише се разговараше во однос на НАТО, односно евроатлантските интеграции само преку невладините организации, а тоа значи тие невладини кои се бавеа со оваа проблематика. Денеска мислам дека се отвара една нова можност, нов императив и поттик за членство и во НАТО и во ЕУ, така што младите најверојатно проценивме ние дека ќе покажат многу повеќе интерес организирано да настапуваат во сето тоа што е процес за зачленување, односно процес кој се однесува на евроатлантските интеграции. Од аспект на овие актуелни ситуации, тие прогнози од време на време дека следува брз влезна во НАТО на Република Македонија. Дали е тоа дел од она што ни се случува како процеси во нашата држава или е реална желба на НАТО алијансата да не види побрзо во меѓу своите редови? Јас мислам дека со промените и со една нова влада која е реформска, веќе гледаме дека отворено и широко веќе сме прифатени од чинителите, односно центрите кои одлучуваат за членство во НАТО, односно во Европска Унија. И сега кога имаме таква ситуација, ние треба максимално да ја искористиме таа шанса. Прво, отвореноста кон соседните земји, второ, комуникација со структурите на НАТО, раководните структури, се разбира. И трето, многу е важно тие задачи кои ни се, би кажал, пософистицирано доделени да ги завршиме како домашни, значи сите тие реформи што ги очекуваат тие што одлучуваат, значи реформите во судството, во медиумите, во диалогот опозиција, позиција,
во сите сегменти каде ние добивавме сугестии дека треба промени и кога веќе се има во предвид дека почнаа веќе реформите и даваме позитивни сигнали до структурите на НАТО, тогаш мислам дека 2018 е година која ќе биде многу битна за Република Македонија и постои реална шанса, може би е по-оптимистичка, меѓутоа е реална за да се добие и покана за членство во НАТО. Реални ли се информациите, односно од време на време шпекулациите дека тоа затоплување очигледно на односите со сите соседи на Република Македонија, заев е денеска во Србија, односите со Бугарија се затоплуваат, со Грција, со Албанија, со Србија, со сите соседи. Реални ли се тие шпекулации од одредени кругови дека тоа може да биде на штета на Македонија? Влез во НАТО, но на штета на состојбите во Македонија? Не, јас мислам дека ако веќе се отворивме со една проактивна политика на владата, односно на премиерот, тоа значи дека ние даваме сигнали до Европската Унија и до НАТО структурите дека сме способни да градиме односи со соседните земји, а тоа е меѓу првите и главните барања и од Европска Унија и од НАТО, затоа што на Република Македонија и требаат земји кои ќе ја поддржуваат во овие процеси. Мислам дека такво расположение веќе се гради и добро е што ние со ваква проактивна и позитивна политика со соседните земји, дури и на тие кои може да бидат како пречка, односно беа како пречка за членување во НАТО, е примерот со јужниот сосед Република Грција. Со нашата проактивна политика им ги зимаме адутите за тие понатаму да шират, еве нека биде и пропаганда за Република Македонија, односно да може би да кажуваат и вистини, дека сепак ние сме земја која сериозно сме определени да бидеме членка на НАТО и на Европска Унија без алтернатива, а во исто време ја користиме и ситуацијата кога и НАТО и Европска Унија се свртени кон регионот, кон Западниот Балкан, поради тие влијанија, да речеме, кои доаѓаат и од руската администрација на дворешна политика, и во тој контекст треба да искористиме шансата да потврдиме уште еднаш дека без алтернатива сме за членство во НАТО. На крајот на краиштата тоа е опција која е поддржувана од граѓаните на Република Македонија. Имаме одличен процент про НАТО, а тоа значи дека и сите раководни структури на државата, почнувајќи од председателот на владата, министрите и другите, треба да направат се да работат на тоа што е волја, односно определба на граѓаните на Република Македонија. Професоре Билјани, вие денеска пред студентите ќе говорите за евроатлантските интеграции, од кој аспект? И денешниот настап е во склоп на тоа, значи во склоп на кампањата за да созрева свеста кај посебно кај младите дека НАТО е витален и стратешки интерес на Република Македонија, значи интерес на сите граѓани, од и НАТО како институција не значи само воена компонента, туку политичка, економска и социјална. Кога велам економска и социјална, значи НАТО значи развој, НАТО значи стандард, подобро здравство, работни места, поздрава економија и така натаму. Се покажа анализи дека сите држави кои беа зачленет во НАТО, една година подоцна беа значи 3 или 4 пати зголемени странските инвестиции, што значи развој. Па вака, ова е уште еден битен настан што се организира на правниот факултет во Штип. Ова е веќе втор настан поред, бидејќи веќе имавме остварено
слична соработка со Евроатланскиот совет на Македонија и интересно е тоа нели што Евроатланскиот совет на собствена иницијатива вршат истражувања со кои што се испитуваат всушност аспирациите, односно капацитетите нели на младите за да ги вреднуваат оние евроинтеграцијски, како да кажам, вредности. Студентите всушност имаат можност нели да се запознаат со резултатите од овој проект и да се запознаат по-тесно и по-блиску со евроатланските вредности, со евроатланските интеграции и секако се надевам дека во иднина студентите ќе имаат можност да се приклучат нели на активностите на Евроатланскиот совет, кои што меѓу другото предвидуваат исто, ако добро се сеќавам, симулација на НАТО самити нели кои што се вклучени и студентите од Република Македонија од разните универзитети.